Со малечка мизерна плата на пет ката кренав палата, на децата кефлија така им купив што душа им сака. Зар џабе сум ѕверка на сила, им купив по станче и вила, ми врне и нема да секне, си купувам што ќе ми текне. А немам ни влечки, но менувам мечки, пијам со блиски најдобар виски. Во салон Хармони, во салон Хармони, дал Господ имаме се, со плата, па зошто не? Им купив по една диплома и море им донесов дома, со марки си разбивам малер, со долари уште сум швалер. А немам ни влечки, но менувам мечки, пијам со блиски најдобар виски. Во салон Хармони, во салон Хармони, дал Господ имаме се, со плата па зошто не? И така до секоја зора, и пак да се разбудам мора, и одново гол по мода, гол пиштол и гола вода. Повели, Богдан. Благодарам, Љубе. Се нема почит кон ништо. Тато, сега е друго време. Друго време, ќерко. Ама исти арами. Е, да. Се испокрадоа. Уште малку ќе почнат да крадат од самите себе. Транзиција, сега е време на информатика. Знам, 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 Мацо. Се информираме за нивните успеси и нашите порази. Така ти е тоа. Знаете, Што? На што? На жамотиња. Целиот свет го контролираат со компјутери. Еден ден ќе стиснат некое копче и нас ќе не снема. Да. Ќе останат само овие тегли мармалад. Зошто не јадеш? Го мразам ова јадење. Зошто бе, синче, го мразиш? Не си го ни пробал, ова е домашен мармалад. Здрава храна, синко. Да. Е, Саменчо, Запад плаче за ваков мармалад. Е. Извезуваме доктори, електроничари, инженери, криминалци. Плаче за ваков мармалад. Да знаеш, во наше време, Мацо, ваков појадок беше луксуз. Еве, нека ти каже Љуба. Носевме облека стара, ама чиста, закрпена. Имаше морал, каков таков. Имаше. Имаше морал. Градевме пруги, мостови, автопати. А сигурно. Саменчо, Што сакаш ти да јадеш, бе, дедино? Ај, кажи. Гумени бомбони. Па кажи, бе, дедо, шом сакаш гумени бомбони. Така кажи, сега, одма ќе ти даде дедо, ај. Дај го на мајка ти таа парче, ајде, ајде. Ајде. Малку ми се 20 денари. Ајде, еве ти 60. Е, фала, дедо Цаки. Добро, бе, тато, зошто нонстоп му даваш пари за тие гумени бомбони? Ами, тие сака да ги јаде, бе, нека ги јаде сега. Па, Маца, бе, нека се радува детето додека е мало, после. Ноќеска сонував еден сон. Како сите заедно седиме и јадеме една голема риба. И таман ќе ја изедеме, рибата пак цела. И се така. А кај сме ја купиле таа риба? Не ја купивме, мамо. Фиданче ја улови. Ја улови со гусарски брод во разбрануван океан. Кој ја уловил рибата? Фиданче. Маца, да не си гледа многу од тие цртаните. Не, бе, тато. Кога се разбудив, бев жива вода. Фиданчо седеше на работ од креветот, кој знае колку сум го клоцала цела вечер. Маца, Маца, ај разбуди го Фиданчо да касне, бе, дедо ќе му намачка едно парченце лепче. Ај. Да го ставиме, нека се одмори уште малку. Од што се умори, бре, Мацо? Цела ноќ не спиеше. Е, сите ние не спиеме. Загрижени сме сите за иднината, тоа е точно. Да. Не е за тоа. Три пати беше на забар. Здравче. На тато убав те види. Добро утро. Здравко, сине, што ти е? Око не сум склопил цела ноќ. И ти? Имав страшни кошмари. Чекај, чекај, чекај си. Еве, еве, еве ова Стаменчо не сакаше да го изеде. Еве, и ќе ти помине одма. И кошмар, се ќе ти помине. Сонував дека сме отвориле салон Хармони. Салон за психичко и физичко дотерување. И сонував како седиме вака наутро и сите и појадуваме. И после? Шо после? И што се случи после во сонот? Ништо. Па што е тука страшно? Не било сон. Олеле. Еј, зете, ајде. Стана, Фидан. О, о, Добро утро. Добро утро на сите. Што е, зете, бе, што е, а? Е, како шо е, ништо. Ги извадив сите заби, дедо. Е, уште малку ќе почнем да вадам заби од комшии. Абе, Фиданчо, и ти се изнамачи, значи. Јас? Е, Здравче, Здравче. Јас да бев случајно сега во некоја друга културна средина, ќе ме прогласија за великомаченик, за светец. А овде максимум што дотркав е да ми вадат заби со анестезија. Така. Важно е да не те боли. Кој, мене? Абе. А да ти намачкав едно лепченце. Не, чекај, еве, бабо, не, не може све тука, не. Да сечам? Абе, сакам да кажам, овој, а забите и така и така ќе поминат, ама сонот. Леле, луѓе, еден сон што сум сонувал. Луѓе Божи, по оној филмот Старецот и морето. Па тој е детски филм за мојот сон, луѓе. А јас што сонував еден сон. Како сме се збогатиле. Арно ама. Ги затвориле сите козметички салони, фризерници, женски продавници. Ги забраниле сите љубовни романчиња, сите женски часописи и завидливите соседки. Сите лошо сме сонувале. Е, ве слушам вака и ви завидувам. Лазе си. Зошто? Мацо, јас тоа што го сонував, не би му го посакал ни на најголемиот душман. Бе, да бе, Богдане, бе. Абе, од памет ме изведи кога срипа во сонот и почна да викаш: „Во именикот е, во именикот е, во именикот е.“ Јас тебе сум те, јас што се вадев од памет, бе, Љубо? Па како? Па ти знаеш што сонував? Што? Сонував дека ми ја зголемиле пензијата, процентуално, 30, 50 куди. И дека ни ги вратиле тие трите пензии што ни ги закинаа, а што ни ги ветија за време на изборите, нели, ако победат. И после, абе, ја бараат адресата, ја бараат адресата, ја бараат, никако да ја најдат. Ја бараме и си, абе, и, се разбудив. А зошто ти не им ја даде адресата? Ќе им ја дадам, бе, синко, ќе им ја дадам, ама ако има пак избори, воопшто, мислам. Чекај, дедо. А зошто да нема пак избори? Зошто не е веќе интересно. До кога ќе ги поскапуваат овие гумени бомбони? Морав од моите пари да додадам. Абе, деда ќе ти даде пари. Знаеш до кога? Додека не влеземе во Европа. Па до тогаш ќе остарам. Дедо, ова е за тебе. За мене. Шо, мистер Бог? Да, бе, да. Кој ти го даде, бе, ова? А? Еден човек надвор. Еден човек? Ајде да видиме. Мистер Богдан. Вере. Вере. А Љуба? Абе, кој имаме во Америка? Љуба. Богдане, јас немам никоја, за тебе не знам. Вере. Ојо. А, Здравко, Здравко, прочитај га, не ги имам наочарите, негде сум ги затурил. Ова на англиски. Па што ако е на англиски? Па сум заборавил. Ете. Ете, гледа зошто не можеме. Гледате зошто не можеме да влеземе во НАТО. Абе, државниот врв, сите министерки, секретарки, министри, абе, се отепаа во учење англиски јазик, а вие се чекате на готово. Ај, зете, Златен, ти, ај, ај. Не, јас учев руски, дедо. Тогаш имаше Варшавски пакт. Ама, бе. Е, Мацо, ај, Мацо. Мацо. Ај, ај, Златен. Мене ме мразеше професорката по англиски, ама ај. Ајде, ајде, ајде. Нека лотарија. Аха. Некакви пари. Аха. Некаков чек. Аха. Некој човек од... Маца, Маца, ти сега го читаш писмото или гледаш на кафе? Сакаш една желба да притиснем, да видиме што е? Е, па не знам. Не знам. Дај да пробам. А? Не. Ај, бе, дедин, ти бе, ти бе ќе станеш, бе, доктор на науки. Ајде да видам. Добитник. Добитник. Сте на голема американска лотарија. Добивате иселенички визи за Америка. Ајде. И? Таму добивате стан, работа и депозит од милион долари во банка. Абе, ти да не измислаш. Читај, читај, читај. Да видам. Тишина, тишина. Милион долари. Навистина, бе, милион пише. И постојат два условија. Што постојат? Еве, два условија. Ајде, ајде, читај. Two conditions. Добро, читај. Добро. Првиот е да потрошите на задоволство 10.000 долари. Кој? За три дена. За колку? За 3 минути. Абе, како? 3 минути, одма ќе. Е, така. Ајде, ајде, читај понатаму, и? Но не смеете. Што не смеем? Ќе да прочитам. Да направите сметка од поголема од 100 долари. Е, добро бе. Нема проблем. А вториот услов да потпишете хипотека на вашата куќа. Е, не пише ни толку. Hi, baby. Зете, те молам. Еве, госпоџо Мами, повелете, седнете. Браво, зече. Благодарам. Љубо! Да? Љубо, деца, палете светла. Ајде. Палете светла, веднаш палете светла. Јас ќе го пуштам радиото. Пуштај, синко, радио, телевизор, електрична пичка, која сѐ што ја дава, палете. Па сѐ е запалено, Богдане. Љубо, не е доволно. Запалете ги сите извори на светла. Мацо, палиш ли таму? Палам пегла! Браво, срце! Мора ли, Богдане, баш сите? Бојлерот запали го, го запали. Браво, мора, мора. Цел живот живееме во темница, еднаш барем нека не огрее. Да. Иша. Така, браво. Добре. Стаменчо, полека, ќе скршиш нешто. Сине, внимавај, сине. Нека крши, Мацо, сине, па нели купивме сѐ ново. Браво, госпоџо Мами, алал да ви е. Така треба, бе, така треба. Не се станува потрошачко, мислам, потрошувачко друштво со стесната, мислам, стегната душа. Затоа не не примаат во Европа. Е, каде да? На овој човек, на овој народ му треба широка душа. Така е. Затоа ти си купи едно пет броја поголема мајца. Таман ми е, Здравко, таман ми е. Малку бојата не ми удисува, е, да беше жолта, друго ќе беше. Кажи, Мацо, жолтата ме отвара. Одличен си, Фиданчо, да не те познавав, ќе се влюбев во тебе на прв поглед. И јас, Мацо, да не те познавав тебе, ќе си речев дека си домаќинка. Така е. Така е, видете сега. Сега кога имаме толку пари и ги решивме сите наши проблеми, ќе мораме да погледнеме и да одиме напред кон светла иднина. Кога ќе стигнеме во Америка, ќе купиме куќа на три спрата, со големи балкони, со еден огромен двор, со базени, со тушеви, со... Немој, Богдане! Немој, минатиот пат кога отворавме салон Хармони, вака планираше, па ништо. Љубо, не смееме да дозволиме парите да ги нарушат сите наши меѓучовечки односи. Тоа е многу важно. Ај, вадете ги белешките, дајте сметки ваму. Ајде. Повели? Дај, Мацо, да видиме. Браво, Љубо. Љубо, 1000 денари за фризура. Ова е од една од поевтините, Богдане. Дај да видам други сметки. Костумчево е најскапо. Костумчето е најскапо, да видам. Абе, Љубо. Од бутикот Клас, Од каде ти е? Богдане. Од бутикот Клас. Љубо, може ли јас тебе во четири очи да ти кажам колку пати сум ти рекол, не купувај од првиот дуќан, ако треба ќе го прошеташ цел град, бе. Цел град, пред да затворат дуќаните, цел град ќе го прошеташ и ќе купиш за 1 денар поскапо, ама ќе купиш за 1 денар. А ти купи само луле. Ма немој, само луле. Ха! А паларијата, Рип Кирби, читај, Рип Кирби, Made in Франција. Дедо, зошто ти е лулето, ќе пушиш? Не, гледаш дека си го држам вака. Како? Кажи се. Како Артур Милер си. Како кој? Артур Милер. Мажот на Мерлин Монро. Кажи, мамо. Мажот на Мерлин. Е, Мерлинче. А, Мацо, да? Дај да оставиме Мерлинче, дај ми ги ти мене сметките. Сметката, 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 сметката. Дај да пишам. Джеб сметката. Дај да видам. Еве сметката. Дај, е. 100 Да напишам. и 80 марки. Не марки, кажи ми долари. Долари. 100 по куповен, 98 по... По колку? 100 по куповен? 100 по куповен, 98 по продажен курс. 98. Да. 100 по куповен, 90. Добро. Добро. Добро, Мацо. Добро. Одлично. Стаменчо, застани, застани, застани. Да не си ја украл мастиката? Не, си купив цела кутија. Стаменчо, кутијата не е отворена, немој да лажеш. Не лаже. Да, гратис. Ти дале гратис. Стаменчо, дале гратис. Не лаже, дете во гратис. Пак гратис. Лименки, лименки. Дај ваму. Дај сметките ти се. Ајде. Еве ролерите 100 марки. Добро, ролери 100 марки. Еве ги запишаме. Ајде, тука. Еве 50 марки вкупно мастиките и 50 марки. А, не чув никој да спомене денари. А? Па, Богдане, ни на зелено пазарче не се купува со денари. Германците навистина ја загубија војната или некој не лаже овде со години. 100 долари, 90. 100 и Самечи има уште 50. Али зошто не окупираат Американците нас? А? Нема. Се одговори? Нема толку марки. А, то зошто се мачиш? Зошто се мачиш? Зошто да не најмиме некој професионален сметководител? Еве, имаш право, Мацо, јас ќе ви фатам врски, не, мислам ќе ви фатам, овој ќе ви фатам. Ќе ви донесам сметководител, струја човек. Не, не. Најскапиот? Не. Најскапиот. Не, никако, никако. Јас ќе ги водам сметките, јас ќе си направам. Абе, нели? Не, Богдане, Богдане, па немаме време, мораме да трошиме. Го, го, ајде, ајде, ајде. Ајде, да одиме да трошиме. Ајде. Мацо, сине. Ова ќе си го остави. Добро. Значи. Дедо, ајде. Што ти беше она со светлата иднина и со парите? Страв ме фаќа. Страв ме фаќа од толку пари, Стаменче. Многу. Money, многу. A lot of money. A lot of money. Yes, of course. Не знам, Богдане. Ај не се играј со тој машина како дете, него иди арчи паре. За нигде не е работа. 3200. А? Иди арчи паре, за нигде не е работа. Ама, мајстор Гиле, јас си ја завршив мојата работа, ова е. Сметководител Гиле. Сметководител Гиле, бе. Абе, ти ги менуваш ова професиите како јас чорапите, бе. Еден пат месечно, а? Бе, како еден пат месечно? Такво е време, газда Богдане. Ако не га пратиш, ќе те прегази како лепешка на пут, има да те прегази и во кој... Да. Кој се дава паре за вакви старудии? Која старудија? Е, овие. Тоа е антиквитет. Антиквитет, Гиле. Види, Ремингтон, портабле. Е, да. Е, Гиле, имав јас ова машина. Имав ова машина јас која пишував како новинар. 2500. Ќе станев како Оријана Фалачи. А, Оријана Фалачи. Ти си могаја да бидеш Оријана Фалачи со Олимпију, само да си имаја оволики груди. Дедо! Гиле, а, помагајте! Ајде бе, дедо, ајде, ајде. Шо? Шо е ова, бе, зете, бе, да му се стави? Што е ова? Фрустрации од детство, дедо. Дојди бе, мајстор Гиле, помогни ти троа. Јас сум платен за интелектуален труд, а не... Е, ајде, дедо, ајде, дедо, јас ти, ајде, ајде. Оп, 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 може, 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 чекај, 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 чекај. Ај, олеле. Фиданче, душо, ако не си знаел, јас бев најдобра од цел клас во прва година музичко. Да купеше татко ми пијано наместо фичо, сега ќе имав кариера од светски размери. Абе, такво беше времето, бе, Соце, бе, така. Ама, Маца, зошто го купи ова чудо после толку време да му се снеги? Абе, дедо, за да може да се фали дека ете ги заборавила очилата на клавирот. Скоту Пипен, без навредување, молам. Џордан, Мајкл Џордан. Мајкл Џордан, ќе летнеш и ќе ми донесеш едно столче, а? Зошто да нема, сега прво одма, еве столче. Мајстор Гиле? Сметководител Гиле. О, пардон, сметката. А, ајде, што? Добро. Благодарам, Фиданчо. Да те слушнам. Сметководител, да, бе. Извини, сметководител. Кај застанавме ние? Кај ролер. Пешки. Пешкири. 10. Мајстор Гиле, дај па 20, 20 може да. Види го, види го, Мацо, бе, види го, бе, види го, бе. Син на тато, трошаџија, алал да ти е, бе, сине. Дедо, си купив чипсови, бомбони, чоколади. чоколад сам помач, ова пици, кутија лименки, мастики, петарди. А во кесава, во кесава што имаш? А, ролери си купи, браво. Ролери. Што бе, браво? Чекај да видам. Па нели вчера купи ролери? А, па тие ќе ми се смалат, сега овие се нови, кои ќе се смалат. Е, значи, ајде, оди, Зико, растовари го тоа, ајде. Дај, кажи му по 22. Четкице, четкици за заби. А, немој четкице, не можам да напишам четкице, четкици. Мами! Мами, што направи, мами? Види, ако Бога знаеш. Мамо, што стана? Не, раскомоти се. А, дајте, помогнете малку. Леле, визонче, визонче. Да. Какво визонче? Да. Седи, мами, седи. Каква бундава. Што? Љубо, кај беше до сега? Жива вода стана, Богдане. 2 сати сум чекала автобус. Аман, мами. Од тебе, Љубо, не бидува госпоѓа, не бидува, бе, земи си такси, бе, плаќаш, прап те носи, готово. А што ако не ми дадат белешка, Богдане? Да. Е, мој ѓиле, види кога ќе праву државу, бе. Е, и тебе не ти е лесно. Не, бе, како лесно, лесно. Ајде, дај да си продолжиме со работава, кажи. Масичка. Манчо, сине. Кажи, мамо. А немаше ли од оние поголемите? А, немаше, мамо, и by the way, ова пијано Фиданчо го одбра. Скоти Пипен го одбра. Знаеш дека ова жолтава боја на вистина те одбра? А не сум знаела дека си толку убав. Кој си бе ти? Здравко бе, од памет ми извади. Леле. Леле. Колку си убав. Не се плаши, не се бој, ова ти е Здравко твој. Здравко, феноменално. Леле, жешко ми е. Што си се бе, овој маскира, бе, како на карневал си, да? Книговоџа Гиле, тоа ти е америчка шема. И каков мотор сум рентирал и. Си рентирал 18 марки од САД. Ништо. Слушај, моторите се им. Џипови возат само селјаци со пари. Точно, здраво, сине. Рентал, мотор. Па сигурно. Мотор. Мотор, ајде. 18 марки. Изгледа фантастично. Не, не, не. Господи Боже, Господи Боже. Абе, како да добил голем стрес, бе, волк како да видел. Гледаш ли? Како канарина се, како канарина. Пожутеа, како ти? Пожутеа. Да, пожутеа. Види. Бе, мајстор Гиде, до кај сме ние со сметка, кажи? До нигде. До нигде. Ништо не работите. Абе, се утепа во пишувањето, чуј ме. Јас сега ќе ви поделу задачу за јутре. Шо? Еве ви паре да трошите. А, не, не, ништо не сте. Ма не може кој не, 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 морам извештај. Ајде, домаќице, еве паре за тебе да трошиш. Морам да ја средам куќата. Ќе фати му жено, она ќе му среди. Е, Марија, ајде. Мајстор Гиле, јас за денес си ја нацрлив нормата. Здравко! Дај прстето. Имам да учам. Да. Абе, луѓе, моје овдека ја да ви давам стручни савети. А ваше е да слушате и да трошите пари. Немамо многу време, не заебавајте. Нема. Список. Тато! Кажи, сине! Ми се јаде. Аман бе, сине, па отвори си една од тие кутиите што ги купи. Не можам да ги гледам веќе. Стаменчо, синче, нарачај си пица. Да. А, слушајте, а да отидеме во некој добар и скап ресторан, мислам, вака додека сум добро дотерана. Абе, сакам да јадам лепчиња со мармелад. Стаменчо, немаме леп. Значи, ние пак мораме да отидеме во ресторан. Добре, во ресторан. Сакам дома, сакам да јадам лепчиња со мармелад и да гледам цртани. Стаменчо, мислиш нам ни е лесно? Ајде пред мене. Во ресторан, Фиданчо? Да. Благодарам. Чао. Чао. Е, ај сега ја да си. Мајстор Гиле, па да останеше на вечера? Други пут, газдарице, други пут, други пут. Мајстор Гиле, немој бе, немој, сега ќе нарачаме дивеч, школјки, овие, ако сакаш ајкули, китови, што сакаш ќе нарачаме, бе. Не. Зашто бе? Дома сега ме чека тавче, гравче, со сребра. Па една везена пиперка, ако е запечена. Ајде, ајде. Ја ќе си иду за да не га испуштам последен автобус. Мајстор Гиле! А да се спремиш се ти да те однесам јас со мотор Сузуки до Куманово? Еј, еј, слушај, пази да не ме истресеш. Абе, ајде. Добре, не ми е жал мене за мене. Жал ми е за Граш. Абе, ја едну неделю га сањам, да ти кажам. Богдане, А да ставам едно гравче? Љубо, Љубо, како не ти е срам, засрами се. При толку пари, Љубо, еј, при толку пари. Па што да ставам? Стави едно тапче гравче. Ајде, Љупче, стави тапче. Мајстор Гиле, А? Како оди? Лошо. Колку лошо? Многу лошо. Ај бе, немој да ме деконцентрираш. Иди троши паре. Пардон. Извини. Што е? Кај, каде си до сега, Љубо? На фитнес. А каде на друго место да бидам? Аха. А ги потроши парите, срце? Фитнес. Не. Зошто не? Поевтиниле. Цел живот, бе, ништо не поевтинува во оваа држава, сега најде да поевтини, да му се сневи. Види го, па јој, не може да удери. Љубо. Љубо, врати се уште еднаш да платиш таму. Ајде. Не можам. Врати се. Се ме боли. Уште една тура, ајде, уште една тура. Се ме боли. Па што ако те боли? И мене ме боли, ама оди уплати уште една тура. Абе, се вежбало на мои години и уште дупла тура. Љупче, јас ти реков да платиш, а не да вежбаш. Јасно ти е? Три пати ти реков до сега, плати. Мацо, готово? Не. Е, зошто не? Зошто е сабота, тато. Ги затворија продавниците. Еве сметководител Гиле. Абе, од сите денови во неделата, сега најде да е сабота да му се сневиди. Абе. Имаме среќа што не е недела, ај, мамо, малце. Се нема, ме убиваат нозе. Да питаш. Е, на дедо бе, алал да ти е, види го бе колку потрошил. Браво! Ајде. Алал да ти е, дедин бе. Е, гази една. Имам тажна и радосна вест. Ми вратија кусур. Леле, Стаменчо. Живот на цел ми беше да те научам да враќаш кусур, ама немој сега, бе, синче. Стаменчо, а што е радосна вест? Тато ја части цела кафана. На, абе, сум рекол, јас имам најубав зет, бе, најдобар, бе, абе, сила е, грамада, бе, карпа, огромно мажиште, 3 метра, бе. Точно, точно. Злато, злато е Фиданчо наш. Абе, мамо, сум знаела јас во што сум инвестирала. Точно, Мацо, сине. Многу се извињаваме. И јас. Цела вечер сум пил и сум частел. На, дај пиво, дај вино. На певачицата сум им наполнил три прслучиња со пари. На тоа музика, тој бас бубањот, тоа, и него му наполнив пуно пари у бубање. Така. Ама! Што? Е, што де, што ама, што? Газдата. Е. Газдата се побуди многу љубоморен. На тоа певачица и задев и два аплауза, а мене ме подбра на клоци и ми исфрли надвор како партал пред да ја платам сметката. Значи немаме белешка. Не. А јас сум возел, цела ноќ сум возел Скопје, Куманово, Куманово, Скопје и после возев за Куманово, после за Скопје. Велес, како се викаше тоа? Башино село, Башино село, кругче назад. Е, балалајка си. Ви раце, се тресе. Се тресе цел, ја го знам. Сузуки, бе, машина јапанска, бе, нема, не троши. Не троши. Да си земев пезетка, видите шо е потрошња, бе. Како бе не ве е срамота, бе? Срам ве било, бе. Кукате ми туј како некои бабе. А? Куде ви е младост? Куде ви е снага? Ајде, ајде мислите. Сконцентрирајте се. Ајде, имате тачно пола сат сви паре да ги потрошите. Ајде. А, готово е. Готово е, мајстор Гиле, сѐ е затворено. Заврши. Како затворено? Приредбата е готова, свршено. Готово. Кој? А? И кај најде оваа песна, многу ја сакам, де оваа песна. Туџи на Дојдов да се поздравиме, Кај си? Сече баца Америка. Свајче, да ми ги чуваш децата. Ајде да немаш страх. Бате, бате, ќе ме повлечеш во Америка? Абе, кај да немаш бесчесно одма? Здравко, ако не се ожениш таму, па врати се, земи ми мене, а? Така. Љубо, сестро, кој сега ќе ми биде старосватица? Ќе се снајдеш ти, Гроздо. Да, ама ваква нема. Еве, кожица, кожица, Ама да се видам со жена вас. Иста е како на мама. Вечо? Да се чуваш од дрога. Yes, sir. Бате, бате, еве ти донесов од оваа ракијава цела Америка да пие. Да знаат која е Македонија. Јас сум дегустатор за ракија. Чекај, синко, чекај, синко, чекај. Чекај, ќе те натурам. Не слав. Ширдени од Прилеп. Свајчо. Еве. Четири ширдени за среќен пат во Америка. Од мене и од Цанајце. Цанајце. Мене и од мене, свајче. Земи, свајче. Со здравје да и кркате. Љубо, Љубо, сестро, јас ете не можев ништо да донесам. Ова ми ќе се расипе. Ама еве, ти донесов една слика за спомен и дуго сеќање. Многу сум убава, сестро. Да, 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 убава е, убава е. Јас, знаете, немав време, сакав да ви замесам кифлички, па во последен момент се сетив дека може да ги купам од едно дуќанче на пазар. Еве, ајде, среќен пат, се најдам. Тазе. Тазе, тазе. Пазарче. Кој бе? Стани. Таја оди ме. Абе, работи пазарче! Таја. Ајде! Е, паре, паре! Абе, паре! Абе, паре, бе, е! Мистер Гиле? Мистер Гиле? Мистер Гиле, бе, мистер Гиле. 3200. Мистер Гиле, го нема 3200. Готово е. Готово е, спасени сме. Еве ти сметки. Еве ги сега идат сите. Ајде. Ајде, ајде. Абе, генијалец. Генијалец е. Слушај, на кипот на слободата со олкави црвени букви со спреј ќе напишам Гиле гение. Башка, гледај ова, и ова си го земам. Браво, Има се на пазарот. Добро, абе, чарапчиња за мене. Сметката. Што си бе ти зема, бе? Што е? Компири па ти шо? Ај, ова е за компир салата. Ти честитам, мајстор Гиле, Гиле, идејата ти е генијална. Па јас сум. Вака, кога ќе те погледа човек одблиску, не изгледаш многу интелигентно, страх. Абе, вали, па куде се троши паре, бе, ако не на пазар, а? Е, што? Гиле, бе. Ајде, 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 сете влегувај. Е, уште ова е мајстор Гиле. Е, мистер Гиле. Уште малце компир. Дај, бабо, дај. Ајде, бре, сете. Ајде, Златко, Ајде, помогни овде, еве. Кој има сметки, давајте кај мистер Гиле. Ајде. Затуриле се. Како бе се затуриле? Колку е? Уште 5 минути. Добар ден. Може да влезам? Дојдов да ве замолам, ако може да го раскинеме договорот за салонот. Знаете, во последно време имам некои финансиски проблеми. Не ги барам сите пари. Ако може да ми вратите барем еден дел. Само толку? Ако ви чини. Ви благодарам. Многу ви благодарам. Ова нема да ви го заборавам до крајот на животот. Ви благодарам. А договорот? Батко, оди вам да потпишеш каса прим. Ај, оди куде мене. Ајде. Еве дека, еве дека, тука. Мистер Гиле. Момент само. Изволте. Проштевајте. Ништо, ништо. Ништо, нема проблем. Нема. Вратата ова. На овој заборавивме. Е, ајде сега нека каже некој дека немало Господ. Oh, happy day. Повелете, повелете. Љубо, Љубо, дај, дај кафе. Бачо, сакате да се напиете нешто, кафе? Да ви направиме овошна салата, имаме емиш и зарзават. И зелка имаме, можеме зелка кисело. Недостасуваат 50 долари. Добар виц. Е, не, мора да нека грешка, проверете. Ќе го бијат, ќе го бијат. Ама чекај, чекај, тоа не е могуќе. За овој сметку гарантира Гиле, специјалист сметководител. Кажи му, Гиле. Жалам, не добивате виза за Америка и ја губите куќата. Чекај, не. 3850, Гиле, бе? 2800, 320, 68, 17, 20. Ги сокрив да не се најдат за по пат. Сеа ли најде, бе? Ја загубивме и куќата. Куќата! Куќата! Куќа! Што е, бе? Тато? Што е ова? Куќата, Љубо! Куќата! Тато, тато! Која куќа? Зашто, бе? Добро утро. Добро утро. Трошоциве за адаптацијава ќе ви ги одбијам од киријата.